Летната дискотека во Кочани и базенот годинава со нови содржини. Ексклузивен ресторан со капацитет од 70 гости. За децата игралиште, парк со детски реквизити, игротека, трамболина, сендвичара. Долу во просторот кај дискотеката, два шанка, бина за настап на познати музички бендови и групи, два мали базени со хипокс и прекрасна фонтана. На горниот дел кај базенот планирани се 200 лежалки, шатори за сенка, маси, столови за седење, шанкови за уживање. Летна тераса за потполно опуштање. Секој ден е планирана дневна и ноќна шема со музика. Преку ден жива свирка од 16 до 20 часот со познати музички групи и пејачи, како и познати диџеи од Македонија. Настап на познати бендови и за време на ноќните часови, планирани според однапред подготвена програма. Значи, ќе имаме игротека, ќе имаме детски парк за децата, значи, под покровителство на Винчини, голема благодарност до нив. Значи, ќе има трамболини, ќе има топогани, ќе има за децата се. Значи, после игротеката, после детскиот парк, исто ќе имаме маси, столови таму, мислам, футели ќе имаме, базентите исто малите ќе се прават од хипокс за децата, на малите базенти исто ќе имаме топогани, дека децата ќе, да, дека ќе уживат, ќе правиме ексклузивен ресторант, порачани се 200 лежалки, на горниот базен ќе има 200 лежалки, значи порачани се исто шатори горе, исто голема благодарност до Прилепска певара, значи обновени се церадите, шанковите ќе бидат со плексиглас. Исто благодарност и до Тинк, значи ќе имаме голема бина, дека ќе гостуваат групи, ќе имаме дневна шема, значи ќе има секој ден дневна шема, ќе имаме музика, исто и вечериња ќе имаме концерти, ќе работи и дискотеката, горе на горниот дел на базенту ќе имаме шанк, ќе имаме летна бавча. Најголема благодарност, сакам да се заблагодарам до Водовод на големата поддршка. Ресторанот ќе биде готов до септември и ќе работи не само за време на летниот период, туку и по затворањето на базенот. За до година се планира и проширување на целиот објект, истакнаа сопствениците. Простор наменет за игралиште за голф, а веднаш до базенот плажа со песок, чакал и лежалки, како и игралиште за одбојка. Просторот над летната тераса е планиран за стакленик. Свеченото отворање на дискотеката, која ќе биде спектакуларно, е закажано за 14 јуни, сабота, а базенот ќе биде отворен наредниот ден во недела. Цената на влезницата за базенот останува иста, 50 денари. Новина е тоа што ќе работи секој ден до 20 часот, а не како досега до 17. Почетната инвестиција на подготовка на целиот простор на дискотеката и базенот е над 100.000 евра. На јавниот тендер од пред еден месец закупувач стана компанијата Моневи.